Civil Media. Цивил Центар за Слобода и Организацијата Зелена Лупа ја организираат конференцијата за обштество ослободено од корупцијата, на која ќе говорат представници на власта, експерти и представници на граѓанското обштество. Конференцијата го покани премиерот Зоран Заев, кој позитивно се одзва на таа покана и ќе говори за проектите на владата, за плановите, за тоа како ова влада ќе се справи со корупцијата во наредниот период, а покрај него го поканевме и заменик министерот за правда Оливер Ристовски. Тие двајца ќе зборуваат од аспект на владата, а во оваа конференција се поканети да говорат и две представнички кои се од експертскиот свет. Изборуваме пред се за професор Мирјана Најчевска од Институтот за човекови права, како и Розета Трајан од Државната комисија за спречување на корупцијата. Тие две ќе зборуваат за тоа како тие од нивниот аспект ја гледаат антикорупцијата, односно потребата за борба против корупцијата. Исто така, организациите домаќини, Зелена Лупа, представена од Ване Цветанов и Цивил Центар за Слобода, ќе имаат своји излагања на таа конференција. Тоа е се за првиот дел на конференцијата. Во вториот дел од конференцијата поканети се експертки и експерти, представнички и представници на граѓанското општество и на низа други институции во државата да го проследат тоа што имаат говорниците да го кажат, а потоа и да коментираат или да постават прашања. Се разбира, медиумите и сите останати заинтересирани граѓанки и граѓани се поканети да бидат таму и да постават прашање, да дадат свој коментар за тоа што слушнале, а се разбира, бидејќи ќе го пренесуваме настанот во живо, онлайн заедницата ќе може да поставува прашања и коментари на кои ќе се обидеме да дадеме одговор во тој втор дел од конференцијата. Се надеваме дека ова ќе побуди сериозно внимание, меѓутоа тоа што е многу важно за нас да кажеме за оваа конференција е дека со конференцијава се обидуваме да отвориме дискусија, не да ја отвориме и затвориме на почеток и на крај на конференцијата, туку да ја отвориме дискусијата и понатаму да ја модерираме дискусијата во јавниот дискурс што се однесува до корупцијата и антикорупцијските зафати. Се разбира, во таа сфера се надеваме дека ќе добиеме и многу информации за лошите политики и практики на одредени сегменти во општеството и во државата кои не одат во прилог на нашите антикорупцијски заложби како држава и како општество. Цивил медија.